Како вие ќе настапувате? Ние ќе настапиме самостојно, значи со свои листи, и тоа е одлука која Домија има како конгресна одлука. Тоа се одлуки кои што сме ги донеле и минатата и предминатата година на стратешко планирање на партијата, и ние веќе сме започнати со подготовките за настап на локални избори. Сметаме дека е тоа добар начин секоја партија да си ја представи својата програма пред граѓаните, да си добие поддршка онолку колку што ќе добие, се разбира. Мрачанин дом ќе настапува во сите општини со свој представници? Значи, почнуваме, да, почнуваме. 2013-та, кога бевме на локални, тогаш имавме, мислам, 44 во 44 општини листи. Сега веќе ги почнавме подготовките, ќе видиме до октомври, има уште време. Сега во моментов не знам точно. Значи одлуката е самостојно. Подоцна ќе зборуваме за начинот на функционирање и одржување, бидејќи изборниот законник и се тоа на што следува веќе е во фаза, но како ќе се реализира ЛДП? ЛДП е во фаза на донесување на одлука. Деновиве ги сондираме размислувањата на општинските организации, за да видиме она што го кажавте, колку ние можеме листи да направиме. Колку се во кондиција општинските организации, која е нивната желба. Наша проценка е дека можеме да направиме меѓу 50 и 60 листи. До средина на март овој процес ќе заврши и во текот на март ќе донесеме одлука. Мојата желба е да настапиме самостојно, бидејќи како партија вие морате да се промовирате кај граѓаните. Вие морате вашите идеологија да ја промовирате, да добиете нови членови, да добиете малце свежина, бидејќи долгорочното коалицирање со било која партија вас ве прави непрепознатлив на политичката сцена, излегуваат нови партии и го земаат вашиот простор. Бидејќи сакаат граѓаните, не сакаат да гласаат за големите сите две партии, сакаат да гласаат за нешто на средина. И ако вие постојано коалицирате со еден од нив, еден, втор круг, трет круг избори, веќе тие ќе си најдат друга партија за гласање и веќе ги губите како потенцијални гласачи, па и членови. И затоа е многу добро да се оди на локалните избори секој сам и секој да си се мериме колку тежиме, бидејќи кога ќе речите вие коалиција 20 партии, сега тука има равенство дека сите се исто. Не се сите исто. Некој тежи повеќе, некој не тежич, некој тежи помалце. И на крај краева, тогаш се гледа, се мерат некои параметри на политичкото делување. И затоа, мојата намера како председател е ние да истрчаме самостојно на изборите. Велам, не брзам со одлуката, да кажам сигурно или не, до март, средина на март, ние ќе донесеме оваа одлука и јавноста ќе биде благовремено информирана. Да.